Купувањето производи услуги од удобноста на нашите домови стана неверојатна предност на времето во кое живееме. Без разлика дали бараме храна, облека и обувки или подарок за нечи роденден, интернетот ни нуди неограничени опции на дофат од нашите прсти. Македонските граѓани минатата година на виртуелните места за продажба во земјата и странство потрошиле речиси 650 милиони евра. Сепак, среде оваа погодност се кријат и потенцијални ризици. Сајберкриминалците стануваат се пософистицирани и применуваат различни тактики за да ги злоупотребат купувачите и да украдат лични информации и секако пари. Од фишинг измами кои имитираат легитимни веб страници до несигурни портали и начини на плаќање. Онлайн пазарењето е проследено со низа опасности. Поради ова, добро е да следиме неколку препораки за да се осигураме дека ќе останеме заштитени додека плаќаме на интернет. При онлайн пазарење, држете се до добро познати и реномирани веб страници. Осигурајте се дека сајтовите на кои купувате го содржат HTTPS протоколот, кој укажува на безбедна врска. Ова помага вашите лични податоци и информациите за плаќање да останат заштитени од пресретнување од сајберкриминалците. Понатаму, создавајте силни лозинки на вашите онлайн кориснички сметки и активирајте двофакторска автентикација секогаш кога тоа е возможно, за да додадете дополнителен слој на безбедност. Внимавајте на фишинг измамите и бидете предпазливи кога некој преку имејл или SMS порака ќе ви побара банкарски податоци. Легитимните компании никогаш нема да бараат вакви чувствителни детали преку овие канали. Користете безбедни начини на плаќање, како кредитни картички или светски познати услуги за пренос на пари. Овие опции нудат дополнителна заштита од измами и неовластени трансакции. Од друга страна, се препорачува избегнување на дебитните картички и директните банкарски трансакции, затоа што плаќањето преку нив нуди помалку можности за поврат на средствата во случај да бидете измамени. Добар совет е и редовно да ги прегледувате банкарските извештаи и изводи за вашите сметки, за да се осигурате дека нема какви било неовластени трансакции. Секоја сомнителна активност, веднаш пријавете ја до вашата банка. Раното откривање на измамите може да ја намали потенцијалната штета и да ги зголеми шансите за враќање на изгубените средства. Избегнувајте купување и споделување на чувствителни банкарски информации кога сте поврзани на јавни и отворени Wi-Fi мрежи, бидејќи тие често се небезбедни и се подложни на хакирање. Добро е да користите VPN, виртуелна приватна мрежа, за да ја шифрирате вашата интернет конекција и да ги заштитите вашите податоци. А кога сакате да купите од некој нов или за вас непознат онлайн продавач, предходно истражете ја нивната репутација преку коментарите и оцените дадени од луѓе што веќе имале искуство со нив. Со следењето на овие препораки и совети, можете да продолжите со удобно пазарење од дома и да уживате во другите погодности што ги нуди дигиталниот свет.